пребување на користењето на можноста за користење на албанскиот јазик. Лидерот на движењето Беса Билјалка сами е подготвен да ја прифати трката за градоначалник на општина Титово. Тој рече дека секогаш кога партијата и граѓаните ќе имаат барање до него, тој ќе им биде на располагање. Не јаме на фаза не дискутиме вет кандидатура, ве сот на мбрамје кеми мледјата кресис јандроре. На момент кур дот кеми зиртаре, па тјетар ќе дот ндајм кътам ме публикон, кур сон си кретари Левизес Беса, а што сич кам тјем дари тани на бал тъ дитха процесеве политике, еде му тутје ат што дот агркој Левизија Беса да ќетарате Македонија дот јема тој. За Петре Шилегов од СДСМ нема дилеми. Партијата го предложи, а тој ја прифати кандидатурата, а на граѓаните им вити почист град и разумно трошење на нивните пари, а не како досегашната администрација која според него работела за интересите на Никола Груевски. Град Скопје има итна потреба од нова градска власт, која што системски ќе го реши проблемот со загадувањето. Ке изготви и изработи модерни, ефикасни и еколошки решенија за јавниот превоз. Ќе го зголеми процентот на зелени површини во градот и ќе овозможи алтернативни извори на енергија. На Скопје му треба градоначалник кој домакински, одговорно и транспарентно ќе го троши буџетот исклучиво во ваш интерес. Кандидатурата на Шилегов според пратеникот на ВМРО-ДПМН Илија Димовски не е доволно убедлива. Тој вели дека Скопје веќе има потребната личност и нема потреба од експерименти. Мислам дека во текот на денешниот ден партијата ќе има и официјално информација за нова група на потврдени кандидати за градоначалници од ВМРО-ДПМН. Мислам дека Скопје има свој татко и нема потреба да експериментира со несериозни решенија. Партиите ги објавија повеќето имиња со кои ќе настапат на предстојните локални избори. Раководството на движењето Беса ќе заседава вечерва и се очекува во текот на утрешниот ден да излезат со конкретни имиња со кои ќе се обидат да ги добијат гласовите во албанските општини.